Пред се сакам да изразам благодарност за телевизија ВИС што овозможи моето село со сите случувања да биде презентирано на телевизијата. Вака, фестивалот постои веќе десети пат, беше оваа година на 22 април, се организираше јубилејно по десети пат, на кој учествуваа многу екипи од Македонија и од меѓународни екипи од Србија, Бугарија, Турција, Грција, Хрватска и други, и Босна и Херцеговина и други земји од Европа. Китка е активна преку целата година. Просечно настапува околу на седум-осум меѓународни фестивали надвор од Македонија и во Македонија околу десетина. Со оглед на можностите, се надеваме дека е доволно. Имаме настапи во Турција, редовно одиме секоја година, во Србија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Бугарија. Се опфатени сите, го прикажуваме фолклорот, нашето подрачје посебно, негуваме и стилизиран фолклор. Значи, од сите области се опфатени во ансамбл Китка, од сите народни игри и ора. Селото Ораовица е чувар на традицијата преку македонската игра и песна. Со задоволство можеме да кажеме дека тоа е речиси единственото место каде што се негува културата, традицијата и фолклорот. Многу одамна во селото се одржува меѓународен фолклорен фестивал Велигденски средби, кој годинава го прослави своето 10-годишно јубилејно постоење. А тука се и членовите од фолклорниот ансамбл Китка, во кој членуваат околу 140 играорци. Со извонредните настапи во земјава и надвор од неа, тие докажаа дека навистина знаат да ја негуваат традицијата и фолклорот.